Моето вообичаено патешествие ни целата во Македонија, овај пат го заменив со малку и за мене чудно, со ново патешествие исто така ни целата, но не во Македонија, туку во регионот Гора, кој се распостила во две соседни држави на Македонија, Албанија и Косово, каде што таму живеат нашинци, македонци, надалеку познати како горанци. Овој пат решив да ги посетам нашинците во областа Гора, во соседно Косово. Решив да ги посетам 18-тината села распослани во пазубите на Шара. Растелица, Горна Рапча, Долна Рапча, Крушево, Диканце, Оркјуше, Горни Крстец, Долни Крстец, Млике, Лобочица, селото Брод. Во овој дел на Гора живеат околу 20.000 македонци со исламска религија. Една од причините за кое се одлучив да бидам меѓу нашинците во овој дел на Гора беше и поканата од страна на Сојузот на македонците со исламска религија да бидам гостин на 4-тиот ревијален македонски фолклорен фестивал Гора Фест 2013, кој од пред 3 години редовно се одржува за Ѓурѓовден во селото Брод. Што туку пристигнавме и речи си што туку си рековме здраво живо со мештаните за кратко време како да се споија небото и земјата. Ненадењот зад планината дојде темен облак, загрме, затапни, како да се отвори облаците, се истори од пороен дош. Дури и град падна, невообичаено за ова време и за вакво планинско место. Арно, ама за кратко се изведри, сонцето повторно огреа. Моите домаќини, бројгени, ми велеа овде во селово наше, вака секоја се пречекуваат нашите гости, ама и вака се испраќаат. И штом сонцето повторно огреа, од стрмните улички со качења, кон сред селото почна да доаѓа река од народ. Ги привлекуваше екот на тапанот, писокот на зрлата, гласот бисерен кој излегуваше од младите песнопојци и непрегледното оро, кој го вија младите играорци, дојдени од Сета Гора, како да брза, кој поправ да се фати на оро, а речиси ревијалниот македонски фолклорен фестивал Гора Фест 2013 беше започнат и пред официјално да биде отворен.
на фестивалот своји песни покрај естрадните уметници Аса Нушка од село Растелица, Косово, Какија Мадрак од село Брод, Косово, Ристена Николова Рина, Ана Марија Димовска, Благоја Димовски и Славчо Бунтевски, културно-уметничкиот од друштво Криогаштени ансамбал Македонија од Македонија, Флоренса Дику, представник на друштвото Илиден од Итирана, пеја неброени горанчени. На Всенародниот собир не можевме и ние да му одолееме, па и ние се фативме за непрегледното оро, заедно со амбасадорот на Република Македонија во Косово, Стојан Карајанов, и дополнивме еко на песните кои одекнува во цела гора, а да чујат сите горанци. Срама